Почитувани колеги, благодарен за присуството на денешната пресконференција на ВМРО ДПМНЕ. Мирослав Грчев, актуелен член на повеќе органи и тела на Социјалдемократскиот сојуз, член на највисокото партиско раководство на Социјалдемократскиот сојуз, на емисија на Бугарска телевизија јавно и отворено ги навреди граѓаните и се подсмејуваше со македонската држава и со македонската култура. Висок функционер на Социјалдемократскиот сојуз за странски телевизии дава